колку 2015 година беше успешна на полето на социјалната политика. И покрај зацртаните програмски активности, општина Карпош помага на своите граѓани, па и на граѓаните што не се од нашата општина, во многу други активности, со тоа што ги упатуваме на вистинското место да го најдат, да го решат својот проблем. Поддршка која што општината ја дава на граѓаните заради надминување на нивните проблеми и се надеваме дека со сите активности кои што ги направивме во 2015 година, барем за еден период им ја ублаживме нивната социјално тешка состојба, им ги развеселивме деновите кај што имавме активности во кои што се дружевме заедно со граѓаните и со градоначалникот, со општинската администрација, така да во 2016 идеме со нови сили, со нови планови, се надеваме да имаме што помалку социјални случаеви, да повеќе се решава состојбата, тешката состојба на социјално загрозените лица, семејства во нашата општина. Општината ќе продолжи да дава поддршка на граѓаните за да им ја ублажиме и подобриме нивната материјална состојба. Претпоставувам дека и 2016 година ќе останете на истиот колосек, меѓутоа на што ќе ставите фокус? Во 2016 година програмата е исто многу обемна, како и во 2015, имаме и нови проекти. Се надеваме на што помалку социјални случаеви, бидејќи работевме доста 2015 за надминување на нивните проблеми. Фокусот останува сепак на лицата со хендикеп, останува на старите осамени лица, остануваат хуманитарните акции, кои што се многу значајни за нашите граѓани, остануваат најмалите од предучилишните установи, здравствената заштита е во фокусот на нашето внимание и се друго што ќе дојде и во тек на годината и што не се планирани активности, за кои што општината, како и досега, дава максимум за да помогнеме на нашите сограѓани.